Денеска не успеа да направи реформи и да помине еден голем тест, како што се изборите за демократијата. Имаше уцени, поткуп на гласачи. За жал, тоа не се правеше само со партиски активисти, него се правеше заедно со полицијата. Заедно со полицијата на државата, на, под наводници, правната држава. Се соочивме со истна ситуација како 2013, уште полошо, многу директно, полицијата уценуваше, поткупуваше и има и за тоа и веќе објавени и видеа, нели? Ние не го признаваме овој резултат. Имат, сега ги гледаме и ќе направиме жалби во Општинската изборна комисија и до Државната изборна комисија. Тоа што Заев го постигна во Струга, што му е секогаш полна устата со живот, со рамноправност, со соживот и така натаму, успеа уште повеќе да ја продлабочи делбата помеѓу етничките заедници тука во Струга. Имајќи предвид дека демократијата е волја на мнозинството, а мнозинството во Струга е на албанското население. Јас во албанските села, сегде, 100% во сите, и кај албанското гласачко тело го имам победено сегде ДУИ, и тоа со длабок резултат, 2 према 1, нели? И останува сега тој да дава одговор. Не сме ги изгубиле изборите, напротив, ако некој сакал да удирал врз мојот легитимитет како претседател на Алијансата за Албанците, ме направиле уште појак. Али Амети, те чекам на парламентарни избори. Дали имате докази за денешниот поткуп, за тие дејствија за кои што обвинувате? Дали имате докази, еве, за денешните поткупувања како што обвинувате? Има докази, ама доказите треба каде да се дават? Во контролирана